имали спорни точки во овој договор со оглед на тоа дека е вице-премиерката на Бугарија Захариева вели дека договорот ќе се потпише на македонски и на бугарски според уставите на Македонија и на Бугарија и дека црвените линии од она што претходно го слушнавме се заедничката историја и откажувањето од претензиите. Опозицијата гледа во се тоа дека има скриени намери, стравува за државните интереси. Во тој аспект ве прашувам, има ли спорни точки? Значи, опозицијата има големи причини да биде љубоморна на овој насам, бидејќи на овој начин новата влада и освојува едно резервирано дипломатско ловиште. Имено ВМРО беше секојаш синонимот на односите со Бугарија. И со една интелигентна надворешна политика и добар потек, практично се наметнува сега СДСМ и останатите коалиционни партнери на чело со Заев. Вториот елемент е што јас не гледам на вистина никаква загрозеност на нашиот идентитет, на нашите интереси. Ние веќе живееме во еден нов свет. Завршија студеновојните дискурси, љубомори, претензии и така натаму. Треба да се ослободиме од се, од старите митови, да живееме во еден нов свет, светот на владење на правото, на пријателство, на добрососедство, на солидарност. И мислам дека тоа е добро што се случува ова, бидејќи... Но дали, господине Нуриќе, тука ќе ве прекинам, ѓаволот лежи во деталите, со оглед на тоа дека овој договор ќе биде обврзувачки, потоа ќе треба, според најавите што ги слушаме од Софија, експертска комисија да го следи сето тоа. Прво, ништо не е обврзувачко. Нормално пишува дека ќе биде обврзувачки, односно да се респектираат одредени параметри од договорот, мислам сите параметри. Но што е тоа што ние не можеме да го направиме или што тие не може да го направат? Се работи за символи, зарем ќе бидеме робови на символи, на значи не во прашање идентитетот. Ние ќе продолжиме по тој пат и мислам дека е добро и самата опозиција да се придружи кон ова. Мислам дека нема никаков страв. Та наводно вели треба да се има јавна расправа и да се гледа договорот да не бил транспарентен. Мислам дека ќе имаат и таа можност, иако ќе ги подсетам дека бројни договори што ги исклучуваш опозицијата на времето во четири очи и други, воопшто не видоа денот на јавноста. Затоа нема ни кредит да бара опозицијата, но сепак заради општото добро ќе се зборува за тоа и мислам дека треба да се ослободиме од старите товари и да гледаме само напред кон Европа и кон НАТО.